Проблемот на цензура на хуморот е проблем на цензура на јазикот. Инхерентно живееме во теророт на лингвистичкото и во реалност која се повеќе нуди само сингуларни интерпретации, кои се вклопени во идеолошките погледи на левицата и десницата, кои пак се главните виновници за социјална и јазична цензура како директна, така и индиректна. Она што современата десница го прави во однос на националниот идентитет, тоа либерално-левите политички сили го прават во однос на сексуалниот идентитет. И двете политички опции оперираат со соодветни верзии на култура на откажување, односно cancel culture, која кај левицата варира од директно исклучување од јавната дебата преку стигматизација и користење на подеднакво проблематичен јазик како и оние кои се предмет на ово исклучување, па оди се до глазурирано игнорирање на неистомисленици во помеката варијанта и јавно линчување преку оркестрирани колективни напади во најрадикалните варијанти. Ово потекнува од вроденото убедување дека левицата е жртва или дека во најмала рака се залага да заштити жртви, несоодветни постапки и јазик. Во практика, иако иницијалната намера е честна, јавниот дискурс се претвора во суштинската спротивност на првичната намера. Соодветната верзија на десницата е дискурсот на предавници патриоти, што е само погруба, подиректна и често крајно агресивна верзија на левичарскиот cancel culture, но која е лишена од какви било интелектуални напори и оди директно кон јавен линч, посрамување на таргетираните, а неретко и повик на физички линч. И овој дискурс своите корени ги влече во виктимизирачката самоперцепција на загрозеност на националниот идентитет, но и од неможноста да се толерира каква било поинаква верзија на разбирање на истиот, освен онаа која е најорганска, има најголем број на митолошки, односно митомански елементи. Хуморот во клинчот на овие две идеолошки сили останува да функционира во крајно стеснет простор, внимавајќи да не повреди ничии чувства, бивајќи санитизиран од обата идеолошки правци, исчистен и се повеќе поминат низ клизмата на политичката коректност. По овие зафати хуморот е соодветно адаптиран на пожелниот новоговор, со само еден мал недостаток. Тој веќе ниту е хумор, уште помалку е смешен. За оваа нималку смешна тема разговараме со професор доктор Бобан Карапејовски од Филолошкиот факултет и професор доктор Александар Таковски, лингвист и дефинитивно најупатениот експерт во државата, со најголем број на трудови со импакт фактор од областа за која зборуваме и професор на ААБ коледжот во Приштина. Ајде прво да разјасниме што е хумор и која е неговата функција. Една е секако да насмее, да предизвика шок, да изненади, но кои се другите аспекти на овој пред се јазичен феномен? Кои се неговите социјални функции? Социјалните, односно функциите што ги има во групата и надвор од групата. Нормално во политички и социјален контекст првата е идентификација, односно потврда манифестација на групниот колективниот идентитет. И сега кога ние се смееме, јас и ти ако се смееме да речеме на Бобан како тетовченец, Тоа сигурно ќе му се смее. Да, и ние го јакнеме нашиот, како би рекле тоа, урбан, регионален и безобразен скопски идентитет. Така. Во рамките на групата. Во односот на интергрупна функција, тоа е социјална контрола. Значи, ние се смееме на маргинализирани групи, не само етнички, религиозни, родово, полово сега веќе. Не знаеме ни како да ги именуваме, нели? Со цел да им покажеме, што се вика, дисциплинарно, каде им е местото во општеството, нели? Албанците се такви, русите се такви, затоа што тие не се дел од нашата хиерархија, нашата група. Му се припишува таа изјава на еден познат српски драмски писател и комедиограф дека театарот е местото каде што треба да се исмее човековата глупост. Веројатно хуморот има и таква една димензија. Просто да се осврне на социјалните, на општествените и на културните феномени, и затоа би рекол дека не е толку јазична појава, туку дека јазикот е само начин за да се врамат појавите што се случуваат просто во нашето обкружување. Јазикот е алатката со која тоа некако се врамува и се пренесува. Така што би рекол дека функцијата е, да се исмее човековата глупост во смисла на тоа дека феномените што се случуваат во општеството и феномените што се случуваат во дадена култура, на овој начин, преку употреба на известни јазични средства и преку хуморот, ние се обидуваме на тој начин преку тие да се соочиме со недостатоците на некој начин и соочувајќи се со нив да ги поправиме. Добро, цензура на хуморот е цензура на јазикот кој го употребуваме. Намерата на политичката коректност е поврзана со заштита на дискриминирани или обесправени групи, преку елиминација на навредлив говор и воведување на политички коректен јазик, кој со време ќе ги подобри шансите за успехи недискриминација на овие групи. Барем така стои во литературата, ова учебникарска дефиниција. Дали цензурата на навредливиот јазик кој хуморот знае да го наметне, несомнено, оди во правец ова да се постигне или зијанот е поголем од ќарот? Многу обемно прашање.
Прво само да додадам дека на почетокот ти спомна дека цензурата на хуморот е цензура на јазикот. Тоа е точно, но не целосно, затоа што хуморот и невербално се изразува. Да. Прашањето е обемно и комплексно затоа што има редица подпрашања. Кој цензурира, зошто цензурира, што цензурира? Фокусот во дебатите е на на таргете, како се вели, не целите, туку жртвите на хуморот, на одредени социјални групи. Меѓутоа хуморот понекогаш се цензурира или нели се дига джевање популарно што кажуваме, кога не таргетира групи, кога таргетира одредени идеи, кога одредени пракси што не може да се сврзат со една типична група. Пред некој ден баш ако сигурно си го гледал тој фантастичен наспав на Џорџ Карлин, каде што коментира јазичната хиперкоректност, односно барањето на хиперкоректност, со цел да се заштитат и тие групи, што е според мене нонсенс, и со цел да се создаде нека атмосфера каде што нивната позиција во општеството како ранлива ќе биде прифатена и со тоа што нема да збориме за таа ранливост, нема да се шегуваме, таа ранливост ја снема. Шем тебе Џуро. Да. Мислам дека зијанот станува веќе поголем. Ако во еден период кога е умерена таа, да ја наречеме цензура, или кој се однесува можеби на најрадикалните форми, така, или во некоја прва фаза во која таа не е толку агресивна, туку вие само се обидувате да подучите дека има луѓе што навреди, да. Што можеби не се чувствуваат најзгодно кога така ќе им се обратите. Мислам дека одењето во екстреми, а веќе одиме во екстреми на забранување на такви работи, ќе предизвика само контраефект. Наместо вие да ги сензибилизирате луѓето за тие групи, вие напротив им забранувате да се зезаат, да се шегуваат и забранувајќи им вие создавате револт не само кон забранувачите, туку и кон тие што сакате да ги заштитите, а се предмет на, да речеме, овие генерализирани, некој погрешно се разбира ако има навредлива нијанса групи. Така што тие групи што наметнуваат само еден исклучив дискурс, кај другите предизвикуваат револт. Не само револт, и поларизација, и таа група сега што и е нешто забрането, почнува да се организира на свој начин и гледаме дека општествата да одговара и да оди во друг екстрем, и така општеството веќе станува климаво. Се ниша, не е веќе на здрав темел. Живееме во нешто што слободно би го нарекол терор на лингвистичкото. Тој ни вели дека намерата на хуморот е небитна, седа дека некој се чувствува навреден од него. Ова не води до мноштво сингуларни интерпретации од различни идеологии, тоест интерпретација на хуморот од одреден, најчесто обременет идеолошки аспект. Прашањето е: на која идеологија треба да ја дадеме предност? Зошто една идеологија би била поважна од која било друга? Дали тука има интелектуална мрзеливост или симплификација каде полесно е да се вклопи одреден говор во одна предпоставен калап на интерпретација, наместо да се анализира неговата намера? Или тоа чувство на идеолошка сатисфакција дека ете баш нашата интерпретација најточна не прави да се чувствуваме моќни? Како што мене скромно ми е познато во психологијата, навредата, чувството на навреденост е лично чувство, како и сите други чувства. Да. Јас место тебе не можам да сакам, јас место тебе не можам да мразам, нити можам да бидам навреден во твое име, можам да емпатизирам за тебе, да покажам наклонетост и поддршка, ама тоа е тоа што многу мене и тебе истомисленици пречи, што оваа култура на откажување, woke culture, се зема за право да биде навредена во туѓо име. Да. Значи, тоа од политичко-социјален аспект е многу перфидно и гадно според мене. Тоа му како на мало дете го става субјектот кој што е навреден во позиција на жртва, на немоќ. Ти не можеш да се навредиш, не можеш да реагираш, јас во твое име ќе реагирам. Да, и ќе бидам навреден. Тоа е патерналистички став. Да, апсолутно. Зборувајќи за идеологиите, мислам дека тоа некаде го имам преземено, преработено, преджвакано, не генерално моја идеја, тоа е дека и најлибералните погледи, кога ќе победи тој либерализам или неолиберализам, кога тој победува, тој потоа за да се одржи почнува да користи сосема нелиберални и тоталитарни методи, само за да стане, за да остане владеачка идеологија. Ако така настапувате, ви имате сериозен проблем со вашата идеологија која и да е. И тоа се огледува во овој не само политички, воопшто хумор кој се повеќе станува и ќе станува стерилен ако вие го наметнувате и го вкалапувате само во една идеологија.
Добро е што се надоврзуваме директно. Се чини дека цензурата на хуморот доаѓа од левицата и од десницата и тоа помалку или повеќе подеднакво. Во последно време левицата варира од директно исклучување на неистомисленици од јавната дебата, преку стигматизација и користење на подеднакво проблематичен јазик како и оние кои се предмет на ово исклучување, поди се до глазурирано игнорирање на истите тие неистомисленици во помеката варијанта и јавно линчување преку оркестрирани колективни напади во најрадикалните варијанти. Соодветната верзија на десницата е дискурсот на предавници и патриоти, што е само погруба, подиректна и често крајно агресивна верзија на левичарскиот cancel culture, но која е лишена од какви било интелектуални напори оди директно кон јавен линч, посрамување на таргетираните, а неретко и повик на физички линч. Живееме ли во свет во кој дел од левицата и дел од десницата толку идентично оперираат, што хуморот падна како прва жртва во нивната битка да докажат колку се слични? И преска спомнав низ нашиот разговор дека овој конфликт, дискурсивен конфликт се генерализира, односно глобализира. Изворот на овој конфликт не е сигурно Балканот и Истокот. Тоа е европски конфликт и американски конфликт. Сега нека ми простат може ќе звучи сексистички, ама левицата се понаша хистерично. Немој ова, немој ова, немој ова, немој ова, немој ова, немој ова, немој. И тежно е да ги цензурира, да стане хипер нормативна, хипер цензурирачка, да добрата вест, што би се рекло е хуморот постои не во рајот, туку во пеколот. Левицата создава услови, условно, метафорично на пекол. Што има повеќе притисок, што има повеќе на задоволство и забрана, хуморот може и како да преживее. Да. Од страна десницата е безобразна, патерналистичка, вулгарна, одвратна. Ама десницата... И агресивна. И агресивна, да. Нормално десницата е милитантна, војската е на страната на конзервативот. Меѓутоа, никогаш не сум чул десничарот да забранува хумор или да се навредува во туѓо име. Парадоксално е помалку прохибитивно. Така. Апсолутно да. Всушност, вредностите на крајот им се еднакви кога е хуморот во прашање. Треба да го забраниме она што мислиме дека не припаѓа на нашата идеологија. Само што работата е што левичарите ќе ви кажат дека тоа го прават за општо добро, за општо генерално добро, за доброто на човештвото, а десничарите во поделбата на патриоти и предавници веројатно ќе ви кажат дека тоа е добро за семејството, дека тоа е добро за државата, дека тоа е добро за општиот морал, и така натаму. Но цензурирањето, да не биде тоа пресилен збор, ама забранувањето или стигматизирањето на определени зборови или определен начин на зборување во јавниот дискурс постои од секогаш. Постои во црквата, не споменувај го залудно името Божие. Постои во под вербален деликт во поранешната држава, така. Имаме книгата од професор Маријановиќ. Од професор Маријановиќ кој вели дека ако вие имате право на свое мислење, секогаш имате право на свое мислење, тоа некогаш може да биде и погрешно мислење. Така е. Имате право сега да ја повлечеме паралелата и да кажете виц, и да, има право тој виц понекогаш да биде глупав и никој да не ви се насме, ама имате право да го кажете. Се чини дека живееме во свет во кој е се пофасциниран од феноменот на општествена забрана. На линија на оно што го кажа, левицата забранува хумор за етнички малцинства, религиозни малцинства, сексуални малцинства, робство, родови односи, расен хумор и така натаму. Десницата забранува хумор за име, знаме, национални символи, химна, грб, фудбалска, кошаркарска и ракометна репрезентација, председател и премиер кога се наши, комити и војводи исто ако биле од наша, семени вредности, улога на мајка во семејство, улога на татко во семејство, црква или џамија, славенска митологија, античка митологија, православна муслиманска теологија и така натаму. Точно тоа прашање. Ако сите овие теми се на црната листа или забраните, зашто ќе се зезаме? Дел од оваа обемна листа што ја спомна, не знам колку е од интерес, да речеме, за други политички контексти. Конкретно за знамето, конкретно за името. Значи, сигурно еден норвешки комичар, кој што по друга страна постои верувањето дека северњаците немаат смисла за хумор, затоа што не е како нашата. Норвешката десница не би забранувала вакви теми, но разбирливо е. Ќе забранува хумор на тема национален идентитет, финскиот хумор исто. Да. Кај нас примери за таква забрана и цензура многу мене лично не ми се познати. Има секако оние популарно наречени ботови партиски војници кои што од време на време ќе се земат за право да рипнат и почнат да вриштат и викаат како тоа ти се зафркаваш со, не знам, европски вредности, со влезот во Европа, како се зафркаваш со знамето, со историјата. Така.
Како и за се друго. Затоа што во основата хуморот има право да се зафркава, да се зеза со што сака, се додека тука е веќе политиката кога влегува. Се додека. Додека што? Се додека што и се додека кој. Па, јас имам еден пријател што се шегува со шегувањето. Веројатно само тоа ќе ни остане. Да. Тој вели дека кажувањето вицеви е рамно на пештерска уметност. Веќе или го прават нижи видови на Homo sapiensi, кои не биле можеби ни стасани до Homo sapiens, и дека тоа е изумрена работа. И веројатно ќе ни остане само да се шегуваме, ќе ни дозволат да кажуваме вицеви само за вицевите. Односно да користиме хумор само за хуморот. Хуморот ќе стане озлогласена категорија рамна на сите овие други категории кои вистински се проблематични. И хуморот полека ќе биде таму ставен, очигледно во таа рамка, бидејќи ако сите овие работи што ги наведовте, а листата е така, траеше набројувањево, не баш кратка, не знам со што ќе можеме вистина да се шегуваме на крај. Добро, стигаме да ми се чини до сршта. Кој е авторитетот кој ќе каже што е навредливо? Кој одлучува за тоа и по кои критериуми? Кој ќе каже кој јазик треба да се елиминира или забрани? Постои ли таков општествен убер авторитет? Дали постои авторитет кој што ќе регулира и цензурира одреден тип на хумор? Сачуве Боже. Мислам, во крајна линија хуморот е емоција. Можеме да одговориме дека е тоа некој делиберативен јавен процес на кој ние пуштаме све низ филтер. Кој е поентата на тоа? Кој е поентата да се Уште подобро прашање, да. Ние ќе ги заштитиме ранливите групи од исмевање, и ако се иземе тоа исмевање, нивната положба автоматски ќе се подобри. Не се тука потребни економски, социјални и политички фактори пред се, а потоа и фактори што влијаат на јавната комуникација. Ние зборувавме на таа тема и на една трибина скоро. Границата вистина е лабава и тоа може да предизвика проблеми. Треба да си поставиме некои граници што ќе влезат во рамките на моралното и на етичното повеќе, општо сватено, а не во моралното и етичното идеолошки сватено. Во човечка, во една хумана и хуманистичка димензија, а не во една идеолошка димензија. Тоа значи дека веројатно границата би била тој што не може да се одбрани, не треба да го напаѓаш. Да. Ако го сваќа хуморот како напад. Со забелешка. Со забелешка. Хуморот како напад. Апропо намерата на хуморот. Апропо намерата и контекстот. Или ако некој се почувствувал, ама не можете да знаете однапред. Не можете да знаете постфестум, откако веќе сте кажале нешто и некој се чувствува навредено, евентуално да се извините, но не може однапред да ја процените вредноста етичка, логичка, вистинитосна на тоа пред нешто јас да кажам. Пред да го кажам исказот, вие да знаете како завршува исказот. Конечно, една работа не ми е јасна и барам директен одговор. Како е можно истите оние кои повикуваат на цензура на хуморот и говорот, јавно да се воодушевуваат на забавни емисии на Рики Джервеис, кој важи за еден од татковците на политичката некоректност, или на Саут Парк, во кој Мет Стоун и Трей Паркер практично докторираат на темата некоректен и најчесто брутален политички хумор, и не само политички. Дали е тоа нашиот ид, нашето подсвесно кое со сите сили сака да го победи прохибитивното суперего наметнато од општеството, или само сме западнати во длабока хипокризија како општество? Па, има елементи на нагласени психолошки аспекти. Затоа што не е тоа само за овие група на луѓе кои што јавно имаат еден став, а во безбедноста на својот дом буквално се богохулат со спротивното. Да. Можеме тука да ги ставиме оние наша омилена група за исмевање поповите кои што дури фолклорот има за нив јазик. Не ме слушај што проповедам туку да. Ете така. Не ме слушај што, не ме гледаш што правам, туку што проповедам. Ете така. Да. Значи и попот треба да каже да ги одржи моралните вредности јавно, меѓутоа дома може да ужива во хедонизмот на сопственото тело, дали е тоа еротски, сексуален, тоа никому не му е гајле. Да. Таа хипокризија е лична, а и предпоставам и општеството, тоа е можеби она тенденција да се припаѓа и да се одбрана на само неискреност. Зошто сакам да припаѓам во група во која што моите лични потреби и задоволства не се компатибилни.
Ако јас сакам да се смеам на Рики Джервейс дома, зошто надвор да го критикувам Рики Джервейс? Затоа што само што ќе ме за да не ме одсрнат и исфрлат од групата? Во поп културата имате такви некои изјави од типот на Шелдон Купер преземено од големиот филозоф Хомер Симпсон дека смешно е само тоа што е вистинито. Ако одиме во таа насока, тогаш ќе добиеме стерилен хумор. Овие што на еден начин се воодушевуваат на тој субверзивен хумор, го нарекувам субверзивен сега условно така, секако. во една широка рамка, а го забрануваат, очигледно само одат во прилог на тезата од прашањето, дека длабоко во себе ние сакаме да ги вербализираме сите оние работи за кои поради некакви други причини во општеството ни се наметнуваат известни рамки. Ова беше последниот подкаст за оваа година, јубилеен 12-ти. Се надевам дека времето поминато со мене и тимот кој работи на овој подкаст ви беше интересно. Имајте убави новогодишни и божични празници, ве поздравуваат Ана, Младен, Александар и секако мојата големкост Ненад Марковиќ. Се слушаме до година. За крај, како што е редот, еден виц. Што е разликата помеѓу сопруга и магнет? Магнетот има